Ниту истрага, ниту обвинение. Ништо до сега не произлегло од ревизорските извештаи што со години наназад по службена должност им се доставуваат на обвинителите. Извештаите на ревизорите се користат како доказ само откако ќе пукне афера, па обвинителот ќе ја побара ревизијата за конкретен случај. Ниту еден обвинител не открил криминал, читајќи ревизорски извештај. Години наназад ревизорите упатуваат на злоупотреби на државни пари во различни области, а обвинителството со години спие. Утаму пак уверуваат дека постапуваат, но за кој скандал и за колку украдени пари не се знае. Немаат статистика колку истраги се отворени врз основа на годишните ревизорски извештаи, но тврда дека постојат предмети и обвиненија каде извештаите на ревизорите се важен доказ. Јавните обвинителства постапуваат по сите поднесени ревизорски извештаи, а по потреба одредени извештаи од извршена ревизија се прибавуваат и дополнително. Сите предмети се во различна фаза од постапка, пред истрага, истрага и поднесени обвиненија. Извештаите од извршената ревизија се важен доказ во соодветните постапки. Медиумите веќе пишуваат дека од 40 предмети на обвинителството поврзани со ревизорски извештаи, онкологија е единствениот што е во фаза на истрага. Дел се затворени бидејќи немаат основ за кривично гонење, а во повеќето се уште траат проверките. Дури и за случајот онкологија, прво пукна медиумската афера, по обвинителството отвори пред истрага и го побара ревизорскиот извештај за клиниката. За предпријатијата Железници Македонија Пат одамна се пишува дека се мета на проверка од скопските обвинители, но и за нив се уште нема ништо. Можеби се тромови за ревизијата на државните институции и гонењето за крадење државни пари, но нивните колеги се агилни за нови работни места. Членови на судскиот и обвинителскиот совет станаа членови на управниот одбор во Академијата за суди и обвинители. На едно место ги избираат и разрешуваат судиите и обвинителите, а на друго место ќе бираат кандидати. Иако ова е судрен интерес и според невладините, критиките како да не допираат до ново избраните во Академија. Владата повторно порача дека инсистира на реформа во правосудството и целосна департизација на судскиот и на советот на јавни обвинители.